Добар ден и добре дојдовте во училница. Јас сум Анита Немчева, наставник во Основното училиште Бране Крапчев од Скопје. Овој час е на мен за учениците од 5-то одделение по предметот македонски јазик. И на темата јазик денес ќе обработиме наставната содржина, деминутиви и аугментативи. Од овој час вие треба да научите да препознавате и формирате деминутиви, да препознавате и формирате аугментативи, да применувате деминутиви во говор и реченица, да применувате аугментативи во говор и реченица. Во крај веќе верувам дека ги подготвите кратките приборот за пишување, затоа што во тек на часот ќе следуваат некои вежби кои што вие треба да ги изработите. Во нашето секојдневие обкружени сме со разни нешта. Разни суштества, разни појави, разни предмети. Но сите ние различно гледаме и на овие суштества, на овие појави и на овие предмети. Некои се големи, некои се мали, некои ни се мили, некои ни се грди, некои ги сакаме, од некои се плашиме, па според тоа и различно ги именуваме. Како тоа? На овие три фотографии гледаме куче. Кучето некому му е омилено животно, меѓутоа некој се плаши од кучиња. Убаво погледнете ги трите фотографии. Во горниот агол гледаме слика од едно мало, мило, сладко куче. Па оние кои што ги сакаат кучињата, ќе кажат дека е тоа кученце. Меѓутоа, оние кои што се плашат од кучињата, и особено ако ја погледнат фотографијата во долниот агол, на која што е представено едно големо куче, можат да кажат дека е ова кучиште. Или пак, на пример, на следниве три фотографии имаме куќа. На сите три фотографии куќата е во различна големина. Во горниот агол гледаме мала куќа и обично ни доаѓа да кажеме дека е тоа куќичка. Меѓутоа, фотографијата која што е во долниот агол и на која што е представена една голема, многу голема, огромна куќа, па за неа можеме да кажеме дека е куќетина. Кога нештото кое го именуваме, во зависност од тоа дали е мало или намалено, или големо или зголемено, и дали кон него заземаме позитивен или негативен однос, името, односно именката, добива поинаква вредност. И на тој начин настануваат деминутивите и аугментативите. Што се деминутиви? Зборовите кои означуваат име на нешто мало или намалено, сладко или мило, се викаат деминутиви. Кога ја изговараме именката во деминутив, изразуваме чувство на нежност или милост. Со деминутивите заземаме позитивен однос кон нештото. Како тоа би било во пракса? Еве неколку примери за деминутиви. Именката мачка во деминутив би гласала маче или мачец. Пчела, пчелка, пчеличка. Куќа, куќичка, куќиче. Лист, ливче, ливченце, лист. Цвет, цветче, цветченце, цветуле. Дете, детенце, детуле, детуленце. Куче, кученце, кутре, кутренце. Деве, девенце, девуле, детче, девиче. Значи, за да формираме деминутив, на именката додаваме наставки. Најчестите наставки кои што се додаваат на именките за да се формира деминутивот се е, че, уле и енце. И тоа со пример би било маче
еже, липче, цветче, бебуле, детуле, кученце, пиленце. И сега подгответе ги тетрадките и моливите и вие обидете се да формирате диminutiви од следниве именки. Баба, звезда, облак, сонце, ветар, желба. Одиме помислиме сега како ќе ги примениме диminutивите во реченица. Ајде да видиме во првата реченица. Бебето мавташе со рацете. Ги наоѓаме прво именките. Бебето и рацете. Ги претвораме во диminutiви и формираме нова реченица која што може да гласи бебенцето мавташе со рачињата. Следната реченица. На цветот слета една пчела. Цветот и пчела се именките. Ги претвораме во диminutiви и можеме да добиеме реченица која што ќе гласи на цветчето слета една пчелка. Третата реченица. Детето си играше со топката. Детето и топка. Ќе ги претвориме овие именки во диminutiви и можеме да добиеме реченица која што ќе гласи детенцето си играше со топчето. Сега можете и вие да се обидете. Реченицата. Малото девојче рецитираше песна. Ги наоѓате именките, ги претворате во диminutiви и можете да составите реченица да ја напишете во својата тетрадка. Мојата реченица, малото девојченце рецитираше песничка. Можеме заедно и следната реченица. Пилето стоеше на грамката. Пронајдете ги именките и претворете ги во диminutiви. Напишете реченица. Мојата реченица гласи вака. Пиленцето стоеше на грачето. А што се аугментативи? Зборовите кои означуваат име на нешто големо или зголемено, огромно, грдо или страшно, се викаат аугментативи. Кога ја изговараме имеката во аугментатив, изразуваме чувство на страв или пак се подбиваме. Со аугментативите заземаме негативен однос кон нештото. Да видиме како би гласели именките во аугментативна форма. Именката телефон во аугментативна форма е телефониште. Автомобил, автомобилиште. Нос, носиште или носетика. Куќа, куќиште, куќетина. Рака, рачиште, рачетина. Риба, рибиште, рибетина. Книга, книгиште, книгетина. Мачка, мачкиште, мачкетина. Исто така и кај аугментативите, за да формираме аугментатив на имеката додаваме наставки. И најчестите наставки кои што се додаваат на именката за да се формира аугментатив се иште и ина. Со пример, како куќиште, рачиште, книгиште или куќетина, рачетина, книгетина. Ајде сега вие да формирате
аугментативи од следниве имиња. Дрво, запишувајте се во тетрадките. Зајак, еш, гума, глава, матика. Да видиме како ќе ги примениме аугментативите во реченица. Одиме со првата реченица. Низ реката пливаат големи риби. Ги наоѓаме повторно именките. Во овој случај тоа реката и риби. Ги претвораме во аугментативи и можеме да формираме реченица која што ќе гласи: низ рекиштето пливаа големи рибишта. Втората реченица. Небото се затемни од сивите облаци. Небото и облаци. Тоа се именките, ќе ги претвориме во аугментативи и добиваме нова реченица која што може да гласи: небиштето се затемни од сивите облачишта. Третата реченица. Кучето гризаше коска. Кучето и коска се именките, ќе ги претвориме во аугментативна форма и можеме да добиеме реченица која што ќе гласи: кучиштето гризеше коскетина. Можете сега и вие да се придружите. Следнава реченица и вие да ја напишете во аугментативна форма. Не исплаши силното ѕвонење на телефонот. Пронајдете ја именката, претворете ја во аугментатив и напишете ја реченицата во тетрадка. Мојата реченица гласи вака: не исплаши силното ѕвонење на телефоништето. И последната реченица: силно замавна со раката. Пронајдете именката, претворете ја во аугментатив и напишете ја реченицата во тетрадка. Реченицата која што јас ја напишав гласи: силно замавна со рачиштето. Како и секој час, за крајот добиваме домашна задача, да така и вие од добиените деминутиви и аугментативи од претходните вежби составете реченици и напишете ги во вашите тетрадки. Јас ви благодарам на вниманието и ве поздравувам сите. И секако, бидете умни дечиња, слушајте ги препораките, чувајте го своето здравје и здравјето на другите, седете дома за да се спасиме од ова страшно вирусиште.